почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли, сѐ со цел создавање на ред на улиците и патиштата во Република Северна Македонија. Денеска сме во Битола и можам да кажам дека за овој еден час колку што трае засилената акциска контрола во Битола, имаме изречено 90 санкции, од кои највеќе се за пречекорена брзина, за нерегистрирани возила, а исто така и за возење без возачка дозвола. Засилената акциска контрола продолжува и во текот на денот, но и во текот на наредните денови, и ја користам оваа прилика да апелирам до граѓаните на Битола, но и до сите граѓани на Република Северна Македонија, да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин заеднички да придонесеме за нашата безбедност, но и за безбедноста на другите учесници во сообраќајот. На ниво на државата, досега во овие околу три недели колку што траат засилените акциски контроли, имаме над 12.000 санкции, но пак ќе повторам дека не е целта да се санкционираат граѓаните, туку целта е да ставиме ред на улиците и на сообраќајниците во државата. Значи, сите заеднички да придонесеме, ја барам поддршката и од вас, медиумите, да апелираме сите и да имаме побезбедни улици и што помалку жртви од сообраќајни незгоди. Ви благодарам.